Taunt, Flesh Root, се извинувам, Mountain Soul и... О, Public Execution ќе го фати джанглерот, одличен фленк од страна на Даглас, ќе ги фати сите противници, но неуспешно, бидејќи сега успеваат да се вратат Nightbird со овој одличен тимфајт, дабл кил за Игра, мислам, се уште е 300 gold lead. О, Замул е фатен, Лулу искористено улти за нокап, да не може да се флешне, не дека можеше да се флешне, флешот се уште го нема. Бајндот ќе погоди, Soul Shackles е активирано, Ади ќе искористи улти за да седи надвор од рейндж, но прекасно, телепортот е тука од Фрајго. Public Execution е погодено на Сивирот и инстантно паѓа АД керито. Цет, најверојатно ќе падне таа кула. О, Стилбек. Стилбек, само што трепнав, Стилбек е веќе на 100 ХП, Бард ултито и Emperor's Divide ќе ги турне во својот тим. Четворица изулта Оријаната, но никој нема да умре. Навхила е првиот што паѓа, Рамбл улти премногу касно и апсолутно никој нема погоди, но затоа Flamethrowerот ќе прави демидж на двајцата фронтлајнери, Галио роден и почнат. Стефан стан на тако нема направи ништо, пиларот, Тарик ултито е активирано, ќе ги фати сите освен Свейнот, на 9000 ХП е вакво, но целиот тим на 10 Euro Deal е на малце ХП, не знам дали ќе трейдат, Ноктурн улти е активирано, Сион улти влага во нив, но е на малце ХП, дали ќе преживее? Не, Тарикот е прв што паѓа во тимфајт, Акселент успева да земе едно убиство назад, второ убиство назад, трето убиство назад, трипл кил за вакво, Септик успева да земе едно убиство.